Министерството за култура на Република Македонија за учество во финансирање на проекти за манифестацијата Нов културен бранд 2018-та со цел да се организираат настани од областа на културата. Неодамна во Кратово беше одржано првото издание од музичко-филмскиот фестивал, наречен Офлайн. За животот на младите луѓе во Кратово, особено за оние кои му одолеале на предизвикот за живот во главниот град и се одлучиле да водат посмирен живот и градат кариера во својот роден град Кратово, поразговаравме со Младен Мицевски, еден од организаторите на фестивалот Офлайн. Неодамна во Кратово за прв пат оваа година се одржа музичко-филмски културен настан Офлайн, за кој еве во следните минути би сакала да слушнеме нешто повеќе. Младен, вие сте еден од организаторите. Кажете ни малку повеќе за самиот фестивал, за тоа дали ги исполни вашето очекување. Така, најпрво ми благодарам за поканата. Музичко-филмскиот настан Офлайн е едно дело кое што го обработивме неодамна. И како што напоменавте вие, музичко-филмски настан со културен карактер. Тоа значи дека прикажувавме два филма и следуваше концертната вечер после представувањето на филмовите. Е сега, овој проект го правевме во соработка со Агенцијата за филм на Република Македонија, Општината Кратово и Домот на култура, кои ни излегоа во пресрет и ни помогнаа за реализацијата на овој настан, а покровителот беше Министерството за култура, односно со нивниот повик за нов културен бран, на кој ние аплициравме. Како што напоменав, музичко-филмски настан, филмскиот дел беше од прикажување на два филмови, што беа одобрени од Агенцијата за филм на Република Македонија. Првиот филм, односно првиот ден петокот, на 5 октомври, се прикажуваше филмот до Балчак, а вториот ден, саботата, на 6 октомври, се прикажуваше филмот Златна петорка. После Златната петорка следеше концертната вечер, односно концертот се состоеше од три дела. Првиот дел беше концерт на музичката група Баклава, вториот дел беше локалниот бенд Илузија и третиот дел од концерт беше DJ Мелани Дигит, таа е локална тука, односно DJ од Кратово. Млада личност која навистина успеа да ги собере младите и да предизвика едно одлично расположение. Ме прашавте за очекувањата. Искрено ќе кажам дека како за прв пат, нашите очекувања се исполнети одлично, од причина што имаше доволна посетеност и на филмовите и на настанот. Организатор е Кула Кратова. Би сакала малку повеќе да ни кажете и за целите, за задачите на оваа организација. Така. Значи, Асоциацијата за културно-уметнички и социјални иницијативи Кула од Кратово е организација која функционира подолго време, од 2009 година наваму, но после подолго време ово е прв настан што го организираме после неколку години. Идејата на Кула е се работи на полето на туризмот со акцент на екотуризам и етнотуризам, подигање на културната свест, промовирање на органското производство, рециклирањето, селекцијата на отпадот, подигање на културната свест, што всушност и беше една од целите на овој настан, подигање на културната свест, така што имаме повеќе области на кои што се работи со цел да се промовира она, ќе кажам, здравото, односно здравиот начин на живење и поедноставниот начин на живење со промоција пред се на Кратово и Кратовскиот регион. Младен, би сакала да ве представиме и вас како личност. Имавме можност пред овој разговор малку да поразговараме за тоа што работите, за вашето образование, за вашето меѓународно искуство. Така, ви благодарам за ова. Дипломиран сум на Факултетот за туризам и бизнес логистика. Моментално работам како наставник по гостителско-туристички предмети во Средното општинско училиште Митко Пенџуклиски тука во Кратово. Предавам неколку стручни предмети во гостителско-туристичката струка. Во текот на моето студирање, како што и вие напоменавте, имав неколку престои во странство,
практична обука. А тоа што ме поврзува со кратко се тоа, всушност зашто и разговаравме претходно, е целиот потенцијал што го има кратко тука, од поглед на туризмот и можноста за развој на туризмот. Е сега, многу зборуваат, нели, дека како помало место може би немаме толку шанси, немаме, нели, некој толку успешен живот, но јас од друга страна ќе кажам дека ите како може да направиме тука да имаме некоја успешна приказна. Јас најмногу останав тука во Кратово од причина што овој град мене ме исполнува. Тоа беше причината јас да се запишам на студиите, а тоа што се вратив тука е идејата да го пренесам меѓународното искуство што го имам токму тука. И да успееме, еве сите заеднички, колку што можеме да направиме и Кратово да го искористи тој потенцијал, односно не да го искористи, туку да го користи тој потенцијал, за да оствари некои своји замисли. И градот, и сите граѓани кои што се тука во Кратово моментално. Јас верувам дека сте на добар пат да го исполните тоа, еве, организирајќи меѓу другото и еден ваков фестивал. А што им недостасува на младите, можеби што е она што ќе ги привлече да се вратат овде? Има млади, но не доволно, нели? Така, иселувањето нормално веќе ни е познато на сите како факт дека постои. На младите недостасуваат, ќе кажеме, еве, јас сум во категоријата на млади се уште. Ни недостасуваат и настани, ни недостасуваат и многу други работи, но еве, кога зборуваме за настаните, културните настани недостасуваат, што ние би сакале да имаме повеќе културни настани. Поради тоа беше и самата ова иницијатива за реализирање на овој настан, односно офлайн. Така што верувам дека во иднина ќе продолжиме и ние, но и останатите организации и локалната самоуправа да организираат или да стимулираат вакви настани. За младите подоцна јас искрено би препорачал и размислувања околу поинтензивен развој на туризмот, затоа што може да придонесе за развој на локалната економија. Еве, има неколку добри иницијативи како аплицирање за проекти кои што се во областа на туризмот, аплицирање за одредени грантови кои што се поврзани со развој на етнотуризмот во Кратово, има иницијативи, но и од друга страна потенцијал да се користи културното и природното наследство што го поседува Кратово во насока на развој на туризмот и така натаму. Потребна е голема координација за сето ова и верувам дека нема едноставно да оди. Но не треба да се откажуваме, туку сите заедно да се насочиме кон тоа и еве да ги користиме сите тие ресурси што ни ги нуди и историјата и природата. Со надеж дека фестивалот офлайн ќе обстане и ќе има долгогодишна традиција, како многуте фестивали слични на него, се затвори годинишното негово прво издание. За младите луѓе во Кратово, но и за повозрастните, беше одлична можност да се соберат на едно место, да се забавуваат и да уживаат во содржините на овој музичко-филмски настан.